На вашата дланка. Црешово топче. Црешовото топче е поставено на две дрвени основи кои се состојат од два дела. Првиот дрвен дел е со широчина од 39 сантиметри, а висок е 18 сантиметри. Вториот дрвен дел е со помали димензии, широк е 26 сантиметри и висок 12 сантиметри. Задниот дел на основата е со помали димензии, со височина од 18 сантиметри, ширина од 59 сантиметри, на кој има страничен дел за фиксирање, долг 51 сантиметар. На оваа основа е поставено дрвеното топче, кое на допир е рапаво и има темно кафеава боја. Долго е 1 метар и 39 сантиметри, со пречник од 25 сантиметри. Во предниот дел има кружен отвор со широчина од 10 сантиметри, кој е вдлабнат и кој служел за ставање муниција. На топчето се забележуваат пет челични окови фиксирани со челични нитни. Во предниот страничен дел се поставени два предмети кои се дрвени и служеле за чистење на топчето. Едниот дрвен предмет е тег за полнење и подмачкување на топчето, кој се вика картеч за полнење. Тој е долг 1 метар и 84 сантиметри, во предниот дел обвиен со ткаенина, фиксирана со жица и со должина од 15 сантиметри. Крајниот дел на предметот има цилиндрична форма, која е со должина од 9,5 сантиметри. Околу топчето се изложени ѓуле и два тега.